Фондацијата за развој на локалната заедница Штип во рамки на проектот кој што е финансиран од Европската унија, а е со тема „Силни граѓански организации за позитивни општествени промени“, ќе доделува грантови за граѓански организации. Конкурсот е распишан. Буџетот за поддршка финансиска за невладините организации е 60.000 евра. Овие денови, тоест во понеделникот, распиша оглас за доделување на финансиска поддршка на мали локални организации за спроведување на нивните активности, пред се активности кои што ќе поттикнат граѓански активизам, соработка со локалните институции и ќе го зголемат учеството на граѓаните во донесување на одлуки. Ќе се доделат вкупно најмалку 12 грантови, вкупниот буџет е 60.000 евра, односно 3 до 5.000 евра по поединечен грант, затоа што огласот го распишуваме пред почетокот на летниот период, ќе трае малку подолго време, до 15 август треба сите заинтересирани организации да ги пополнат апликациите, кои што можат да ги најдат на веб страницата на фондацијата, директно овде во организацијата, ги има на социјалните медиуми, можат во секој случај да се информираат, да постават прашање, дали нешто е соодветно или не, и некаде од почетокот на, крајот на септември, почетокот на октомври ќе почне со спроведување на овие мали грантови. 12-те проектни грантови од конкурсот кои ќе бидат одобрени, ќе треба да се реализираат во партнерство. Најмалку две невладини организации треба да учествуваат во реализација на проектните активности. Ова е проект кој што е национален и овие грантови кои што ги споменав, 12, ќе бидат на ниво на цела Македонија. Нормално, ние ќе инсистираме што повеќе да бидат во Штип, но тоа сепак зависи од квалитетот на апликациите кои што ќе ги добиеме. Партнерство не само што може, туку и мора да има, значи најмалку две организации. Всушност, идејата е и во самиот повик да се поттикне здружување на организациите со цел да ги елиминираат недостатоците во капацитет кои што ги имаат. Временската рамка од проектите на Фондацијата за развој на локалната заедница и Европската унија од активноста „Силни граѓански организации за позитивни општествени промени“ е во период од 6 месеци.